со шишиња вода според локалните медиуми бил нападнат грчкиот министер за миграцијска политика при неговата посета на прифатниот центар Морија на Лесбос. А паралелно со пристигнувањето на Музалас, бегалците и мигрантите започнале да го кршат објектот и да палат канти за отпадоци. Се започнало од помала група која ги организирала и останатите мигранти што се наоѓаат во центарот и чекаат одлука од властите. Дали ќе им биде одобрено барањето за азил или ќе бидат ставени на листата за враќање во Турција. Неофицијално, според медиумите од островот, лошите услови во прифатниот центар биле главната причина за инцидентите. А бунтот започнал вчера наутро, ескалирал со посетата на Музалас и холандскиот министер за миграција. Со извици слобода и шишиња со вода, мигрантите го пречекале грчкиот министер, кој намокрен експресно го напуштил објектот. Веднаш потоа, според Катимерини, малолетниците од кампот се обиделе масовно да го напуштат објектот, на што реагирала полицијата со употреба на солзавец. Представниците на невладините организации пак што се наоѓаат во прифатниот центар, со почетокот на инцидентите се заминале бидејќи постоела опасност по нивните животи. Бунтот продолжил со судири меѓу мигрантите и полицијата, а инцидентите траеле до доцна синоќа. Причината е материјална штета, додека пак повредени биле над 10 лица. За вестите на Канал 5 од Атина, Сања Ристовска.